До крајот на неделава, како и на почетокот од следната недела, територијата на нашата држава ќе се наоѓа и понатаму под влијание на висок воздушен притисок и на претежно стабилна, сува и топла воздушна маса, која ќе условува претежно стабилно, суво и сончево време, повремено со умерена локална облачност. Ќе дува и слаб до умерен ветер, претежно северен правец, кој повремено ќе засилува на интензитет, додека максималните дневни температури на воздухот ќе се искачуваат во интервалот од 25 до 33 степени. И во Прилепскиот регион до крајот на неделава, како и на почетокот од следната недела, се очекува претежно стабилно, сончево и суво време, повремено со умерена облачност, додека максималните дневни температури ќе се искачуваат во интервалот некаде меѓу 25 и 27 степени, и тоа во почетокот на следната работна недела, кога истите ќе бележат тенденција на мал пораст. Од сега гледано и понатаму ќе продолжи периодот на претежно стабилно и суво и сончево време, со умерена локална облачност повремено, што значи пред нас е подолг период на стабилно и суво време без врнежи, а некој изразен влажен бран, барем за сега, нема на видик, што значи летото продолжува и понатаму.